Тоа што Зоран Заев упорно повторува и преку јавниот сервис се заканува дека Брисел сега требало да му испорача, е само уште една манипулација на Зоран Заев. Заев знае дека тој не испорача тоа што од него се бараше и го бараа и Брисел и граѓаните. Не испорача работа, не испорача реформи. Зоран Заев прокоцка цела година на лаги, маркетинг, непотизам, корупција, криминал и на задолжување на државата. Во Македонија под Заев блеска корупцијата, блеска криминалот, блеска непотизмот, блеска партизацијата, блеска заробеното судство, а се повеќе блескаат и заробените медиуми, откако Заев се опкружи со новинари на платен список. Блеска советничката листа, која стои зад обвинувањата од Заев кон европските лидери, и тоа блескање го гледа Европа. За жал, Македонија, македонците, граѓаните ќе бидат казнети заради блескањето на лагите на Заев. И токму тие, граѓаните, не смее да бидат казнети од Европската Унија заради неработењето и криминогеноста на власта.